Се намалува цената на водата и во Виница. Од јануари виничани ќе плаќаат вода по минимална тарифа. Ова е одлука која ја донесе Регулаторната комисија за енергетика. Наместо 23,2 денари како досега, од наредниот месец кубик вода во Виница ќе чини 22,5 денари. Водата за пиење за 2018 година констатирам дека ќе биде намалена. Така да граѓаните на општина Виница мораат тај податок и тај факт да го знаат. Тоа е едната работа. И втората работа е, како што најавивте и вие, значи тоа е во согласност со регулаторната комисија, која што даде минимум, а минимумот беше 22,5 денари, така да граѓаните на општина Виница ќе го плаќаат минимум вода за пиење, 22,5 денари за метар кубен вода. Одлуката со мнозинска поддршка помина на последната седница на Советот на општината, но за неа не гласаа советниците од опозицијата. За прв пат советниците на ВМРО-ДПМНЕ имаа можност, историска можност да гласат за намалување на водата за пиење во Виница. Меѓутоа, знаејќи го фактот дека водата во Виница во периодот 2018 година ќе биде намалена, тие, дали тоа е фактот, намерно го напуштија состанокот, така да нема таква можност. Во моментов наплатата на водата во Виница е околу 70%. Сепак јавното претпријатие Солидарност кон неплаќачите ќе биде толерантно, па ригорозните мерки нема веднаш да ги употреби. Да ги замолиме граѓаните редовно да ги намируваат своите сметки за да добијат квалитетни услуги од нас. Значи чиста и добра вода за пиење, одведување на отпадните води, подигање на комуналниот отпад и други комунални услуги. За да можеме ние тоа да го правиме, тоа е наша обврска, наша должност, меѓутоа должност на граѓаните да си ги плаќаат сметките. Значи овие два-три месеци, како беше тоа, ќе бидеме фини. Инаку, според новиот тарифник, цената на водата за фирмите ќе биде 47,31 денар за метар кубен.